Ниските температури во земјава и на југоистокот ги замрзнаа патиштата и улиците. Состојбата на патиштата е доведена под контрола, но голем дел од улиците во градот се уште се непроодни, замрзнати и неисчистени. Тротуарите ни Струмица се преполни со мраз, а резултат на тоа се многобројните скршеници на граѓаните и тоа од сите возрасти кои се повеќе ги полнат ходниците во општата болница. Состојбата во струмичките села пак е алармантна. Во село Рич, жителите веќе 4 дена се заробени, уште откако почна да паѓа снегот. Оттаму во телефонски разговор за нашата телевизија велат дека освен теренско возило, со ништо друго не може да се стигне до селото. Иако се јавиле да побараат помош кај надлежните, се уште очекуваат расчистување. Камионот кој дошол да исчисти стигнал само до село Попчево, но не и до Рич. Стари, болни и изнемоштени лица, како и деца кои живеат во ова село, целосно им е оневозможен пристап до лекар и воопшто до Струмица за било каква потреба. Инаку во ова село има околу 500 жители, кои овие неколку дена се снаоѓаат како умеат. Може да е проблем само со некои теренски возила што може да дојдат, а е проблем што во селото има и стари луѓе што се болни, што не може да ги носат во болница до Струмица, никак не може да ги да слегнат до доле. Тоа да се попатлат и не е чисто. Теренско возело, иначе така со кола, со друзи работи, нема шанс. Со други возело да се дојда, нема шанс. Камионот бил пуштен само до Попчево, селото кое е пред нас. И не стигна до тука камион. Не знам дали ќе пуштат, не знам. Ама веќе ја го 4-5 дена од некој заврна, сега возело. Камион се нема качено ник. Стварно сериозен проблем. И да слегнеш на доле, со старерски возила се вина со страх, не знаеш што ќе биде, дали ќе слегнеш кај старерски. Од Обштина Струмица пак преку писмено сообщение ги повикуваат граѓаните кои имаат проблеми со снегот и мразот да ги пријават во комуналец и истакнуваат дека нивната екипа е на терен и ги чисти улиците, на кои досега се фрлени 32,5 тони сол и 12 тони ризла.